Студениот бран од север, поврзан со атмосферскиот фронт, полека го зафаќа Балканскиот полуостров и доаѓа кон Македонија. Што не очекува од утре? Утре, под влијание на оваа влажна и постудена воздушна маса од север, ќе има значителна промена, еве, како што и спомнавте, на времето. Уште од утринските часови, најпрвин во северните делови, ќе има повремени врнежи од дожд и локална појава на грмежи. Во текот на денот утре ќе дува и силен ветер, на места над 70 километри на час. Дневната температура утре ќе се намали значително за околу 6 до 8 степени. Во понеделник ќе биде сончево со мала до умерена облачност, меѓутоа ќе биде и доста ветровито. Ветерот, значи, кој што ќе почне од утре, ќе продолжи во понеделник и ќе допринесе за уште дополнителни 4 до 6 степени опаѓање на дневната температура. До кога ќе се задржат ниските температури и во кои делови на Македонија ќе биде најстудено? Ниските температури, нормално, по дневните температури, ќе ги имаме во поголем дел од земјата, значи насекаде се очекува нивно опаѓање, меѓутоа утринските температури кои што ги спомнав во одредени делови од земјата, тоа повеќе во повисоките предели од земјата и нормално секој пат најниските температури ги имаме во северозападните планински региони, како и во Малешевскиот регион, каде што ќе се спуштат до 0 степени. Проблеми со оваа нагла временска промена можат да имаат хронично болните, особено метеопатите.